Каква е состојбата со културните институции во градот, кои се нивните тековни, но и идни проекти? На оваа тема зборуваме со директорката на Центарот за култура Антон Панов од Струмица, Танкица Стојанова. Добра вечер, добре дојдовте во Канал Вис. Добра вечер, ви благодарам на поканата. Стојанова, на почетокот сме на уште една година, меѓутоа претпоставувам дека Центарот за култура веќе има умислено програмата и она што сака да го спроведе во текот на оваа 2023 година. Резултатите од Центарот од Министерството за култура се уште не се пристигнати, но што е она што вие го поднесовте како проекти на кои што очекувате позитивен одговор? Така, значи се уште чекаме одговор страна на Министерството. Се надеваме дека во текот на следниот месец, до крајот на следниот месец, дека ќе имаме веќе официјална програма на кои проекти не се одобрени или кои не се одобрени. Во трите сектори, во драмскиот сектор, и во музичкиот сектор и во ликовниот сектор, значи има поднесено повеќе проекти. Бројот на проектите се надеваме дека ќе биде поголем, за разлика од минатата година. Тоа значи дека ако минатата година имавме 3 театарски представи, дека годинава ќе имаме барем 4 или ако може оптимистички да кажеме 5 представи. Другите настани од музичкиот сектор дека би достигнале бројка над 20 и дека другите од ликовниот сектор исто така би стигнале поголема бројка, бидејќи наструмичени, а и општо културата во Македонија мислам дека треба да се подигне на едно поголемо ниво. Колку проекти поднесовте? Ги спомнавме еве по сектори генерално, да позборуваме за поголемите проекти, еве во театарскиот сектор. Во театарскиот беа 7 проекти. 7 проекти. Да, 7 проекти, од кои што се надеваме дека барем 4. За какви представи станува збор? Какви проекти се? Станува збор за различни жанрови на представи. Искрено не би навлегувала детално да одиме кои проекти се биле и што не, бидејќи станува збор. Ги остава така во една. Да, за да видиме како ја креиравте програмата. Постојано бевте Центарот за култура стана контроверзен изминатите години поради силните реакции на вработените, особено на театарските работници, за начинот на кој што се управува, за луѓето што го управуваат. Како го ја креиравте програмата? Има ли согласност од колегите? Да, значи вака годинава, значи од театарскиот дел стрикно си имаше уметнички совет, кој што уметнички совет беше составен од актерите, од драматургот и режисерот кој што ние вработаме во Центарот за култура, бидејќи сметам дека на тој начин можеме да донесеме една фер одлука, каде што сите едногласно може да кажеме и јас како актер да се согласам дека така треба да се работи. И така се надевам дека и во иднина ќе се практикува тој начин, бидејќи не може директорот, како директор, да знае што им треба на актерите или што им треба на уметниците, што им треба на музичарите. Мислам дека сепак ние како уметници, и јас би рекла дека како уметник, треба ние да одлучуваме за некои работи. Точно, директорот може да си одлучува, ја што велам, за финанси, за менеджмент, за сето тоа, но делот кога станува збор за уметност, мислам дека тоа треба да им припадне. Како ќе бидат искористени средствата, за кои представи треба да има поширок консензус. Исто ли беше и за останатите дејности? Исто, да. Значи секој си имаше одредени луѓе кои што си беа одговорни на таа тема, кои што си беа одговорни за креирање на програмата. Овде беше управниот одбор кој што треба да ја прегледа целата програма, да си каже дали е во ред нештата или не ли се во ред. И мислам дека на тој начин може само да се стигне до така професионално и да избегаме од тие некои си со годините уназад како што е било тој проект ќе помине, тој проект тој ќе помине, туку да си биде една отворена страна каде што ќе се решава како што треба. Да се не вратиме кога зборуваме за секторите на ликовниот сектор, како се надмина проблемот со меѓународната ликовна колонија минатата година, затоа што во еден момент немаше одобрени средства, па потоа Министерството ретерираше дека ќе се дополнително испратат средства. Што направивте? Може ли да се очекува, не знам, стандардна поддршка? Имавте ли некакви состаноци со Министерката за култура со оглед дека станува збор за една од најстарите вакви колонии? Значи вака со разговори со Министерката не можам да кажам дека само и е неизина грешка, сепак станува збор за една цела институција каде што финанси или се пуштени или не се пуштени, не сакам да обвинувам никој. Тоа беше баш разговарано и посочив на тоа дека е срамота меѓународна струмичка ликовна колонија која што е 59 години и каде што е една од најстарите овде,
да нема одобрено финанси во текот кога треба да се реализира. Значи, тоа беше одобрен проект, но финансиите стигна, за жал, дури во октомври. А проектот се реализираше во август годинава. И затоа и на претходното интервју... Имаше ли многу потешкоти поради тоа? Во реализирањето? Во реализирањето имаше дел, но за среќа имавме тука поддршката од општина Струмица, каде што тие ни помогнаа и затоа се реализираше како што треба, се беше на време. Сега имаше некои така луѓе кои што си почекаа, но потоа се среди. И до крајот на 2022 се беше исчистено. Има позитивни реакции за изборот на представите изминатиот период, дека се воведува една поинаква програма, би рекла, од она што бевме навикнати. На што се должи пред се тоа? Како дојдовте до идеја дека треба да се внесат, не знам, поинаков тип на текстови, други режисери, почна да циркулираат многу повеќе луѓе, па имаме гости, актери од други театри. Да. Тоа сметам дека би требало да биде и практика. Значи, гости и актери од други градови, мислам дека треба да имаме, бидејќи првиот момент е промоција на самите актери, другиот момент е новост за публиката, каде што, например, струмичани се навикнати да ме гледат мене и моите колеги секој пат. Додека кога ќе влезе нов лик, тоа станува нешто интересно и нешто ново, каде што ја поттикнува публиката да дојде и да гледа нешто ново. Додека за делата што беа за минатата година, за 2022 се од претходната година аплицирани дела, каде што двата проекти беа аплицирани, а другиот, третиот беше поканет гостин. Бојан Трифуновски беше поканет со Циркус Пирандело, а Кора од Портокал во режија на Драгана и Лизалота и Месец мај во режија на Спасе, тие беа аплицирали овде, па си беа избрани. Колку сте задоволни од посетеноста затоа што следевме дека постојано се распродадени картите предвидени за театарските изведби. Колку сте задоволни? Има ли зголемување на посетеноста, поголема раздвиженост од страна на публиката во самиот театар? 2022 година можам да кажам дека така по статистика дека околу 30.000 луѓе го посетиле Центарот за култура. Во делот на театарските представи има голема одскочна даска. Мене тоа што ме радува е фактот и што веќе го спомнувам неколку пати, е дека младите почнуваат да доаѓаат во театар, што младите се движечка сила и ако тие не се едуцираат и ако не знаат што е тоа театар, како тие треба да се однесуваат, мислам дека е џабе се понатаму. Се надевам дека сега и годинава дека ќе си расте тој број. Убаво е што, например, барем месец декември беше малку кнап месец, така да кажеме, излеговме со 2 премиери за возрастни, една премиера за деца. И покрај сите празници, покрај сите тие новогодишни забави сепак имаше посетено, што е еден голем поздрав, првиот момент за струмичката публика и пошироко, бидејќи знаат да ценат и знаат да дојдат во театар и да гледат. Беше ли напорно да се изведат? Тоа го зборувавме дека многу премиери се за толку кратко време. Беше ли предизвик за ресурсите на самиот театар да може да се изведат представите, да се подготват? Искрено да. Беше... Во кој дел ви беше најголем предизвик? Најголемиот предизвик беше затоа што знаете дека Центарот за култура е една сала и треба да бидеме отворени за сите. Значи има настани каде што салата е зафатена. Во истите тие термини, по правило, треба да имаме проба со представите. Си пред премиера и треба, например, да си има генерална представа, генерална проба. Во моментот има настан. И тука станува некои тие потешкоти. Например, ако се 2 различни згради или 2 различни простори, тоа може да се изведе. Ама тоа беше моментот каде што беше многу напнато. И не знам, само со поддршка и со целосна поддршка од страна на колегите, значи од целиот персонал, мислам дека успеавме да сите заедно да излеземе на крајот со сето тоа што се случи на крајот. И тука се појавува таа потреба, насочна потреба за изградба на староновиот театар, кој што во голема мера ќе ги улесни работите и функционирањето на театарот Антон Панов. Апсолутно. Значи тоа мислам дека ќе биде нешто најдобро што може да се случи на и Центарот за култура Антон Панов и Народниот театар. Ги следите ли работите? Имате ли информации до каде е вашата ветена нова зграда?
Тоа колку и да се ветува, мислам дека на крајот кога ќе ја видам дека е готова, тогаш ќе може да се Да, сте били ли во скоро време во која фаза е? Да, но се уште си е во истата фаза, за жал. Нема некој напредок. Зборувавме за одиграните представи и за премиерите кои што ги имавме, на вистина мал број на играња затоа што во декември беа премиерите генерално. Ќе има ли на репертоарот во последно време е поставена ли за лота и месец мај? Каков ќе биде распоредот? Може ли граѓаните да очекуваат во следниве седмици, следниот месец, повторно поставување на представите да бидат ставени на репертоар и може би распоред во кои денови би ги очекувале? Може ли да се очекува еден календар на настаните? Да, тоа го чекам во изработка. Инаку еве така неофицијално, значи 1 и 2 февруари ќе биде Паника во хотел Палас, комедијата која што беше на Коле Ангеловски. Потоа доаѓа на 7 февруари Екорот Портокал. Се извинувам, Лиза Лота и месец мај, па потоа на 16 февруари имаме Циркус Пирандело, на 20 февруари е Корот Портокал и 28 февруари е Корот Портокал повторно. И патем ќе има плюс гостувања, ќе имаме гостување од Танцов театар од Скопје. На 9 февруари и така тоа овде. Често пати се зборува дека не достигаат гостувања од представи од другите театри. Сте разговарали ли со колегите од, да речеме, од Штип, од Битола, дека е потребна една таква или тоа е тежок процес за организирање со оглед дека изискува некакви финанси, но пак за публиката, но и за колегите да се гледаат почесто е значајно. Да, така, значи во неофицијални договори сме за представата Секс Лаги, која што беше овде Секс Лаги Љубомора, сега да гостуваат Кумановски театар со Секс Лаги, па и струмичката публика да ја види во друго светло истата представа која што овде беше бомбастично представена. Мислам, не знам со колку изведби, над 30 изведби имавме во рок на една сезона каде што се уште се бара истата, но или февруари или евентуално почетокот на март месец ќе имаме гостување од Куманово. Ваши гостувања некаде со некоја представа? Наше гостување се уште не се знае официјална дата, но треба во Центарот за култура во Неготино да гостуваме и во Штипски театар. Но тоа се уште неофицијални дати. Често пати исто така се поставува прашањето зошто не се играат доволно минатите представи, да речеме пред 2-3 години. Недостаток на простор, на време, затоа што има сјајни представи кои што полека знаат да паднат во заборав, а има публика која што не ги видела. Така е. Едно од представите за кое што лично мене ми е жал е Животинска фарма, која што беше прекрасна представа. Предизвика големо внимание, со сериозно добри критики. Така е, а во моментот ни е тргнато од репертоар поради ситуација. Едниот актер ни отиде во пензија, која што не е тоа воопшто ни оправдување ни ништо, значи треба да имаме колеги кои што ќе си го заменат човекот. Најголемиот проблем е тоа кога сме во дефицит со актери. Затоа и, например, стигнува моментот за нови вработувања, за да кажеме годинава ни отидоа 3 актери во пензија, а ние немаме ниту еден. Имаме актери кои што не се вработени, не доаѓаат хонорарно и истите тие, например, кога се зафатени на друго место, тие не можат да си бидат овде на репертоар. Постојано да бидат на располагање. Колку актери брои Струмичкиот театар вработени во моментот? Во моментот 13. Колку ви требаат за да функционирате? За да функционираме како што треба, за да може и представи да се вртат. И првиот момент за публиката да не бидеме досадни, бидејќи јас не можам да играм во секоја представа еднаш да сум 26, другиот пат да сум 40, третиот пат да сум 35. Значи, мислам дека идеална бројка, која што би била, например, доколку имаме 10 со 10, 10 жени со 10 мажи е некоја идеална, но ако може и 15 мажи би било супер. Тоа значи дека минимум 7 актери за некоја оптимална бројка на работење. Колкумина имате хонорарци кои што постојано ги ангажирате? Во моментот се само тројца. Тоа некако доаѓа како замена за колегите кои што заминаа во пензија или? Да, едниот си Бранко Бенинов, тој иако ни отиде во пензија, се уште ни е на хонорари, си игра во Паника во хотел Палас, бидејќи нема да е тоа представата. А другите двајца ни се млади актери кои што не се вработени и
сцена хонорар. Имаше еден период кога се зборуваше во Струмичкиот театар очено недостигаат женски актерки. Жени актерки. Се уште е така. Да, бидејќи Има ли дипломирани актерки во овој регион, да речеме? Во регионот има. Во Струмица се уште не е, мислам, дипломирана девојката, но има дипломирани актерки кои што се изворедни актерки и кои што се уште се без работа и си чекаат. Проблемот кај нас, на пример, актерите не дури да не биде од регионот, јас сметам дека за еден актер е многу поважно тој да работи. Така. И мислам дека не е важно дали ќе биде од Западна Македонија или било од каде да дојде овде во Струмица, само и само желбата за да се работи и за да се напредува. Так. Како се носевте годинава, со какви предизвици и проблеми се соочувавте со оглед дека сме во енергетска криза? Антон Панов е огромен објект кој што навистина е една ламја што не може ниту да се излади соодветно, ниту да се згрее. Да. Што правевте за да може да функционирате и со какви сметки се соочувавте? И за електрична енергија, затоа што имате дел кој што неизбежно е користењето на струјата, од друга страна премногу нафта треба за загревање на просториите. Да. Искрено, од септември месец кога дојдоа тие препораките за 15% да се намали користење на електрична енергија и сето тоа, беше првите недела дена еден бум каде што имаше одговорни лица, тоест уште има одговорни лица кои што треба да бидат одговорни дали сите печки и клими се изгасени и сето тоа по завршување на работното време. До тоа беше септември кога се уште беше топло. Октомври месец уште беше топло. Значи годинава немавме некоја јака зима, барем до моментот, не осетивме нешто премногу ладно за да биде многу ладно. На сцена, како што рековте и вие, секогаш ладно. Се правеше се со секакви напори, значи парното да се работи и сето тоа. Најголема сметка ни стигна во декември, каде што беше поладно и каде што имаше навистина многу настани и тоа можам да кажам дека беше месецот каде што беше... Колкава е таа голема сметка за електрична енергија? Па 420.000. Тоа се сериозни средства. Да, каде што тоа е само за електрична енергија. Плюс е нафтата која што сега е во доста повисока цена. Но сега се надевам дека јануари поради тоа не се работеше за време на празниците, мислам кога беа тие по неколку работни денови бевме дома заради таа ситуација за да можеме да заштедиме за сега февруари, например, да се оди со полна пареа, да може да се играат представи, да си биде топло и да биде убаво и за публиката и за нас вработените. Мислам, бидејќи сепак на сцена кога излегуваме, кога е ладно, и нам ни е ладно. Мислам, така е. Моментот е... Најмалку 3 години се зборува за реконструкција на кровот на Центарот за култура Антон Панов. До каде сме со ветувањата на Министерството дека ќе се издвоја средства, дека ќе се почне со реконструкција на тој обемен проект, затоа што кровот е навистина масивен? Да, тоа беше едно од моите први побарувања, бидејќи џабе ни е се ако кровот ни прокапува на секој еден дожд. Тоа ни се случи пред премиера на детската представа во јуни месец, каде што мај месец имаше големи поплави овде во Струмица. На проба сме и како што тече пробата, почна да прокапува на просцениум, каде што следниот ден беше премиерата. И реагирав, првото нешто кое што може да се направи, значи тука е за реконструкција целиот Центар за култура, но ако може барем да се почне од кровот. Но со оглед на финансиска, економска криза, мислам дека и тоа треба да го имаме во предвид, нели? Дека реконструкцијата може да задоцни, што не е оправдување во никој случај, бидејќи на крајот од денот енергетски не сме ефикасни. Мислам, џабе ни е грењето кога не излегува надвор. Така. И се надевам дека во најбрз временски рок дека тоа ќе може да се санира, например на пролет кога времето веќе ќе биде како што треба. Мислам дека може доколку се има финансии од страна на министерството да се Но се уште не е прецизирано, Не, значи не. останува под знак прашање Да. дали ќе може да се санира кровот. Да. Што е со останатите активности кои што постојано се потребни? Реконструкција на дел од салата, имате ли некои зафати кои што ќе следуваат 2023? Што ќе се случува во Центарот за култура? Искрено се надевам дека најпрво ние подлежиме под министерство, каде што на секој еден
чекор треба согласно со Министерство за се. Се надевам за реконструкција на големата сала, искрено. Каде Што би што подразбирало Тоа- реконструкцијата, освен на седиштата? седиштата и долу подот на салата. Тоа мислам дека е едно од така, да кажеме, поголемите работи кои што треба. Например, нормално светла тие работи, тоа се секојдневие кои што се менуваат во текот на работата. Секојдневно нешто се сменува. Софитите исто така, значи тоа се менува, не треба нешто да се чека, но за момент како што се седишта, например, сите 564 за да се сменат, мислам дека тоа ни треба еден голем проект и голема сума на пари каде што треба да се ни треба поддршка. Сте размислували ли за аплицирање на странските фондови, затоа што има средства кои што може да се искористат, но кој е капацитетот на центарот да изработи еден таков проект и да се обиде дополнителни средства да привлече? Да, сме размислувале и имаше такви преговори, но моментот тука со премиери, со настани, со сето тоа малку спласна, така да се надевам сега веќе кога се почна од февруари месец дека ќе се продолжи на тоа што бевме почнале да го правиме септември месец и дека не знам, до септември годинава дека ќе биде се како што си треба. Така. Центарот за култура наплаќа средства за користење на одредени простории. Задоволни ли сте од приливите кои што стигнуваат и како ги искористувате средствата од таквите наплаќања, од таквите услуги кои што ги давате? Значи, да, дури сега и ценовникот е сменет, дека по препораки на страна на Министерство и доста повисоки се цените, каде што не идовме За колку се повисоки цените на користењето? За 30%. Така? Да, со тоа што не идовме на доста големи критики од страна на луѓето кои што ги користат. Мислам, се изнајмувале сали, се правеле настани, што според мене, лично и јас сметам дека се високи цените, но со оглед на сите тие поскапувања и сето... Имаме ли конкретни цени? Што значи високи цени? Колку би голема сала за настанот, не знам, неколку часа, дали има веќе направено ценовник како би изгледало? Да. Мала сала колку би била? Значи, доколку е во зимска или во летна сезона, или дали е комерцијален настан, дали не е комерцијален настан, за сите сали си има посебен ценовник. Например, колку време ќе трае, дали ќе имаат проба, дали нема да имаат проба. Например, има луѓе кои што користат сала и сакаат само, например, за неколку часа си има настан и толку. Има луѓе кои што доаѓаат и викаат, јас сакам цел ден да ми се грее и сакам, например, со проба од сабајле, или има други кои што сакаат проба претходниот ден. Значи, сите тоа си варира, например, сумата колкава ќе биде. Од кога ќе важи тој ценовник? Тој ценовник веќе важи. Веќе од 2023-та? Од 2022 важи од октомври месец. октомври. Мислам дека беше донесен веќе тука со почнување на зимската тарифа, се смени ценовникот од страна на управен одбор. Се намалија ли бројот на организации, да речеме, кои што ги користеле просториите? Не, единствено само што беше сменето беше моментот на божикниот концерт на Средното општинско училиште Јане Сандански, но тука стигнавме до моментот каде што ним им требаше сала кога ние имавме детска премиера и едноставно затоа што една сцена нема како да се направи, тука например беше моментот. И овие средства сега кои што стигнуваат, дали направија раздвижување во буџетот на Центар за култура? Да, со оглед на тоа дека март месец, кога ме назначи, имаше и тужби, имаше и неподмирени долгови со години, можам да кажам дека сега сме на едно прекрасно салдо нула со долгови и со секакви тие што сме ги имале спрема луѓето, друго, например, опрема за сцена кој што ни треба, има купено микрофони кои што претходно сме ги изнајмувале, што мислам дека тоа се работи кои што треба да си ги имаме, бидејќи секојдневно ни требаат. Така. И, например, клима уреди така... Ќе ви овозможи практично простор за набавки од сопствени средства за работи кои што ви се потребни. И се надевам дека сега, мислам, во иднина, како што нема долгови, дека ќе си продолжиме само, например, да се користат тие средства за Центарот за култура, мислам, за потребите на Центарот за култура. Така.
Како го гледате Центарот за култура со својата програма во 2023 век, како едно прашање за заокружување? Што очекувате да понуди на струмичани како програма за културен и забавен живот? Центарот за култура мислам дека во 2023 по досегашните планирања мислам дека треба да ги задоволи потребите на струмичани во еден друг аспект, малку поразличен од минатата година. Сметам дека треба помладите да ги внесеме во театарот, со тоа што сега годинава имаше 2 детски театарски представи, кое што едната беше куклена, што по многу години струмичката публика имаше можност да види куклена детска представа. Се надевам дека лично според мене фокусот ќе бидат младите и дека младите ќе можат тие самите да направат нешто во Центарот за култура. Дали има идеја, например, преку волонтирање, да доаѓаат за време на настаните и да видат што се случува, да учат нешто ново. Мислам дека во една друга димензија ќе има струмичени да го видат Центарот за култура, само ако биде секако што треба. Ви благодарам многу за разговорот и се надеваме дека ќе имаме поводи за интересни настани да ги презентираме и да зборуваме за она што ќе се случува во Центар за култура во Струмица. Ви благодарам и вам на поканата и ми беше чест и задоволство. Ви благодарам.